Обезбедени 64 милиони евра, експресниот пат Штип Радовиш ќе се гради наредната година. Станува збор за пат со должина од 39 километри и модерен пат, експресен пат, кој што значително ќе ја подобри патната инфраструктура во југоисточниот дел на земјата, односно ќе обезбеди поврзување на целиот југоисточен регион од Струмица, Радовиш, преку Штип со Скопје. Овој патен правец е еден од најлошите, не само во регионот, туку и во државата, што досега беше причина многу инвеститори да се откажат од намерата да инвестираат овде. Добрите патишта генерираат зголемен сообраќај, овозможуваат брз и економичен транспорт и пред се допринесуваат за поголема безбедност на патиштата. Нашата интензивна соработка со Европската банка за обнова и развој е показател на нашата посветеност за развој на инфраструктурата на националните патишта во Република Македонија. Средствата се обезбедени како кредит од Европската банка за обнова и развој, со рок на отплата од 15 години, 4 години грејс период и каматна стапка кој во моментов е 0,99%. Ова е само една патна делница или дел од сложувалката која се надуваме за неколку години ќе придонесе за сеопфатна мрежа на транспортната поврзаност не само во Македонија, туку и низ целиот регион на Западен Балкан. Ова е 14-ти проект на ЕБОР во транспортниот сектор во Македонија, со што вкупните средства кои ги даваме во форма на заеми за транспортната инфраструктура во Македонија изнесува приближно 660 милиони евра. Патот Штип Радовиш ќе биде долг 39 километри, со една лента во двете насоки и две ленти од двете страни за застанување. Ширината на коловозот ќе биде 11,4 метри. На патот ќе има 10 моста и вијадукти, три надпатници, 34 пропусти и четири клучки. Лош е, многу е лош патот и ако се тоа направи, ќе биде супер, побрзо ќе се вози, ќе се стасува, посигурност ќе има во возењето се. Па добро е, се што се направи, се е добро, значи. Ќе биде добро за сите. Ќе се заштедува повеќе. Па и се заштедува и ќе се на време стигнува и за сите ќе биде добро. Изградбата на овој пат, како и најавата за изградба на експресен пат Штип Кочани и изградбата на автопатот до Миладиновци, би требало значително да ја смени инфраструктурната слика на регионот, нешто што одамна го бараат и возачите и инвеститорите.